Dragi gledalci, ovo utro se nalagam vo gradski trgovski centar, poточно во Мусандра, клубот каде што се кугла. Тука заедно со мене директорот на ГТЦ Ѓоко и Гоце, кој што е председател на мобилност, лица со телесен инвалидитет и председател на Газибаба, на клубот за лица да, со телесен инвалидитет. Така, благодарам за продолжението на најавата. Добро утро и за двајцата. Драго ми е што сум помеѓу вас, да ве видиме како куглата, но од каде воопшто дојде оваа соработка? Добро утро, Ѓоко. Добро утро до Канал 5. По соработката дојде спонтан. Господинот ни пристапи со делот од екипата од Мусандра, дојдоа кај мене и со еден збор, мислам дека се разбравме повеќе од два месеца. Да, веќе сме присутни во кугланата и кугламе. И сум преблагодарен. Преблагодарен, бидејќи и до сега, мислам дека не кугла. Ова е прв предизвик. Да објасниме на гледачите, соработката помеѓу лицата со телесен инвалидитет, мобилност и градскиот трговски центар, каде има возможи бесплатно куглање, во месецот, како по договор, нели, кога можат да дојдат да користат бесплатно кугланата и да си ги измерат силите во кугланјата. Рековте предходно дека никогаш не сте имале можност некада да куглата гоца. Еве вака, се ќе ви кажам. Значи, ние сме телесни инвалиди, од Сдруженијето Мобилно Скопје. Имаме спортски активности, учествуваме во атлетика. Тоа се тробој, така го нарекува, значи, фрлање и атлетика. Не во смисол се некој да разбере дека трчаме ние, него фрламе копје, диск и кугла и ѓуле од седечка положба. Имаме значи класификации и ни дојде на идеја да пробаме со кугланјо. Како што напомена и господинот Ѓоко, дојдовме овде во контакт преку други луѓе, стапивме во контакт со него, благодарност до него као директор и до ГТЦ и вработените во кугланава. Го замоливме, пошто ние сме здружение непрофитабилна фирма, так, за да пробаме и овој предизвик да го пробаме. Певе неколку месеци, како што каже директорот, ние веќе тренираме. Во текот на тие месеци веќе подпишавни меморандум со Кугларска федерација на Македонија. Затоа, за да направиме тако меморандум, моравме да отвориме и клуб. Ние отворивме спортски клуб, значи ЗСР Севика. Тоа е Сдружение и рекреација на инвалиди, спорт на ниво на Гази Баба, зашто Штината Гази Баба застана позади нас, го подржа тој клуб и сега понатака, еве, уште соработуваме со ГТЦ и доаѓаме тука да кугламе. До сега имаме еден напрео направено со ССР и Битола, ни беа како гости тука поканети кај нас во Мусандра, и го направивме надпреворот. Беше така ревијален со некои благодарници, дипломи. Па сеја понатака ќе видиме. Здравје Боже, ако успееме, може би идеме и понатака. Сепак, благодарност што не возможија да бидеме присутни во оваа куглана овде. Так. Споменавте пред да почнеме со снимање, во моментов има и монтажери кои што монтираат камери. Рековте дека ќе може и во живо да се следат сите овие кугларски надпревари или каде ќе може да се гледаат сушност надпревари? Во моментов позади камерата се монтираат камери и сите во живо надпревари ќе се снимат на градски трговски центар YouTube каналот. Да, и мислам дека тоа ќе за недела дена, мислам дека ќе стартува, ќе секој што е заинтересиран за овој спорт може да го следи и да ги следи сите надпревари што се одржуваат во кугланата. А може да дојдат и тука во кугланата, има и столчиња каде што може во живо да ве гледаат. Може слободно секако, да, секако може. Пошто ние правиме меѓусебни надпревари сега во моментов. Па сега за сега не сме некои професионалци, ама така да се трудиме да имаме постручни лица што се професионалци, што имаат клубови, што тука се надпреваруваат, на пример како Мак Петрол, мислам Вардар се тука, ГТЦ си има свој клуб што исто така, и ние фактички искуства црпеме од нив. Они доста ни помагаат, ни кажуваат, пошто нашите дијагнози се малце специфични, не можеме на пример со зале да фрлиме како они што куглат, ама сепак си има некои стандарди до кај можеме и што можеме. Затоа се они тука уз нас и ни помагаат доста. Да, но и пристапноста за да стигнете до тука обезбедена од страна на ГТЦ. Да, обезбедена имаме некоја монтажна рампа сега моментално, па понатака здравје Боже, ако излезе во престрет,
некој или да изработиме заеднички проект со ГТЦ како здружение, како на телесни лица, инвалидизирани телесни лица, па да направиме и тоалети пристапни да има, так, за да можем без разлика, не ние као здружение, утре некој од страна да дојде инвалидизирано лице, ќе сака може би да си плати, например, да си кугла, за да може да си ги изврши своите потреби. Так. Да има убав пристап, да има тоалет и така натака. Па се тоа отом потом ќе видиме понатака. Ако се овозможи некој проект да го изработиме заеднички со директорот на ДПЦ и со вработените што се во кугла. Верувам дека ќе го прифати тоа ваша барање, нема да биде проблем, така ова е апел, ќе се реализира. Ова е апел, апелет, мислам, до државата и до сите општини било кои, за да може да ни помогнат, за да го направиме тоа како издружение. Така, споменавте дека и други спортски активности имате. Што прават лицата со телесен инвалидитет во свободно време, рекреативно, како ги поминувате деновите, каде спортувате, кој ви излегува во пресред, кој не ви излегува во пресред? Пака, значи, како ние, е целата таа? Ние како процедура, како по некој сакајте да ви овозможи друг спорт, да учествувате во нешто друго? Ние моментално имаме, например, сега, као сојузот што е на мобилност Македонија, значи тоа е сојуз на ниво на цела Македонија, имаме поише здруженија, моментално стрелаштво имаме пинг-понг и атлетика. Ова е нешто ново, значи овако иницијатива дојде на мобилно Скопје, како здружение што е во Скопје, пошто ние сме 2800 члена на ниво на Скопје, инвалидизирани лица со телесен инвалидитет. Кугланата ни дојде нешто ново, нов предизвик за да пробам. Иначе атлетиката, како што ви напоменав и првиот пат, ние веќе се надпреваруваме, одаме и на меѓународни надпревари, преку Националниот сојуз, значи бевме и во Дубај на надпревари, исто имам одено, имам во Босна, во Словенија, во Србија, и јас сум, значи имам доста медали во атлетиката донесено како инвалидизирано лице, не само ја, и другите што се учесници во атлетиката на Националниот сојуз на мобилност Македонија. Као што напоменав, ова е некој нов предизвик, па се надевам дека ќе успееме и во ова. Така, ќе може ли како тука да се организираат и надпревари по куглање? И дали во скоро време ето, би биле вие спремни да се надпреваруваат и во куглање? Е, со задоволство ја прифатил Градски трговски центар за етичките и готвим еден проект и понатаму да го пласирам и по обштините, па и во државата, централната власт. Нормално дека може, да. Тука сме ние да им помогнеме и имаме стручен кадар, имаме врвни професионалци во куглањето, кои што може да им помогнат и да го развиваме тој дел од спортот. Да, токму тоа ќе ме прашав, што се оние кои што не знаат да куглаат, дали Мусандра има луѓе кои што може да им помогнат околу куглањето, не се како подавање на топке, бидејќи треба некој да биде до нив за да им помогне. Куглана Мусандра има стручни лица кои што може да држат обука за куглање. Тука се они две смени во кугланата, бидејќи федерацијата се функционира на дневно ниво. Така. Следна натпревар, када, по што, по кој спорт? Па, има ли нешто сега летово што сакате да го летовно организирате? Летовно имавме сега државно, значи на државно ниво во атлетика се надпреварувавме, се одржуваа спортските игри во Охрид на Билјанин извори, бевме сместени во Струга, во Хотел Галеб. Исто како мобилно Скопје, нашите членови се вративни со освоени доста медали на државно ниво. Тие заврши веќе, моделите се вративни, сега понатака продолжуваме со кугланата. Па се надеваме септември нешто планираме да направиме така некој си надпревар. Може би и ќе направиме лига понатака, тоа ни е идејата и планот. Па како што ви кажат со Господ напред, како ќе биде, се надевам дека позитивно ќе биде. А септември ќе правиме уште еден надпревар со ССР и Битола, исто се они инвалидизирани лица, исто и они куглат, исто имат и инвалидски клуб отворено, како ние што го направивме, преку ССР и Газибаба. И ќе тераме понатак, ќе видиме. Така. Со нормално со помош на директорот на ГТЦ и стручните лица што се тука, попрофесионални луѓе што се разбираат и не упатуваат во овој спорт да бидеме ние подобри. Така. Значи секогаш не тера да бидеме подобри од нив.
Така, следната средба помеѓу канал 5 и вас, нека биде на надпреварувањето, кога ќе биде во куглање. Па да дојдеме да видиме кој е најдобар меѓу вас во овој спорт. И благодарам за тоа време. И уште многу успешни соработки, градски трговски центар заедно со мобилност Скопје. Благодарам за тоа време. Благодарим и ние.